Темата под која што ќе ја водиме денешната пресконференција е: мора да се гарантира целосна слобода на медиумите. На Македонија и е неопходен плурализам на медиумите, а со самото тоа и осветлување на нашето секојдневие од разни аспекти. ДОМ и понатаму ќе се залага во Македонија да може да се спроведе највисокиот идеал на Волтер, да му овозможиме на секој да го искаже својот став, дури и на оној со кој не се согласуваме. Тоа е суштината на демократијата и на слободата на мислата и говорот. Сите политички фактори треба да обезбедат слобода на медиумите, не само на А1, туку и на сите други медиуми во интерес на информирањето, развојот на демократијата и европската иднина на државата. Воедно, ДОМ како зелена политичка партија, чиј центар на внимание е човекот, изразува загриженост за информациите околу состојбата на бременната жена која се наоѓа во притвор од случајот Перо Наков безброј. Затоа упатуваме неколку прашања до институциите. Јавноста треба да знае дали е тоа точно. Второ, каква е состојбата на мајката и нејзиниот плод? Трето, дали треба да се разгледа можноста во овој случај за замена на затворскиот притвор со домашен притвор? Тоа беше пресконференцијата. Доколку имате прашања? Па не знам, еве, за блокираната сметка, како е ставот? На повеќе медиуми блокирана сметка, освен на А1, неколку весници. Треба да ги оставиме, значи, институциите на системот да си ја завршат својата работа. Тоа е пред се основно кое што државата треба да го направи и да ги почекаме, значи, судските инстанции да си го кажат своето мислење.